Во Институтот за јавно здравје најверојатно намерно било исклучено напојувањето со електрична енергија само на фрижидерите каде стојат сите реагенси за испитување на бактериски инфекции, како испитувањето на реагенси за голема кашлица. Директорката на институтот Марија Андоновска вели дека вчера добила информација дека фрижидерите не работат. За сега се испитува квалитетот на реагенсите, но според објаснувањето на познавачите, фрижидерите може да останат и неколку часа без струја, без да има сериозни последици по реагенсите. Доколку се случаше на вистина овие фрижидери да не функционираат, се работи за голем дел на реагенси кои што детектираат одредени заболувања, а доколку ние би ги немале тие, не само што ќе има голема материјална финансиска штета, туку тоа би предизвикало обшта опасност за животот и здравјето на граѓаните, бидејќи практично ние денеска ќе немавме ниту еден од тие реагенси. Ние работиме на тоа да ги провериме во текот на денешниот ден, ги проверуваме сепак, иако сметам дека може би сме реагирале брзо, но не можам да знам кога настанало ова исклучување, колку временски период. Ние сепак ги проверуваме денеска сите овие реагенси, дали се оштетени или не се оштетени. Веднаш било известено обвинителството и отаму итно е оформен предмет, подопрен глас за да се испита дали има кривично дело. Поради сериозноста на можните штетни последици врз здравјето на луѓето, што евентуално би биле предизвикани од еден таков чин, како и можноста дека станува збор за кривични дела против државата, како што се диверзија или саботажа, дежурните јавни обвинители од Основното јавно обвинителство Скопје и од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, заедно со истражители од истражните центри на обвинителството, излегува на лице место и преземаат увидни действија, велат од обвинителство. Андоновска во неделата за Канал 5 потврди дека има реагенси за испитување на голема кашлица во многу мала количина и дека не била претходно направена набавка.